Златното момче Бесира Лили, кој стана европски шампион во борење во кадетска конкуренција во категоријата до 48 килограми, се врати во Скопје. Иако од Италија до Македонија патуваше целиот 17 часа со минибус, тоа ни најмалку не ја наруши неговата радост од освоениот медал, но и пречекот од најблиските и фановите, прво на граничниот премина, потоа и во центарот на Скопје. Патот на Лили до финалето не беше лесен. Победи тешки противници како Оскар Кулески, Андреј Витан и Лука Гугиашвили. Тренерот Суфјан Исмаили вели дека очекувал одлични резултати бидејќи ги знаел способностите на Бесир. Најважно е се вративме со медал, освоивме медал и дојдовме. Само што започна неговата кариера, веќе почна да се потврдуваат резултатите. Со овие резултати ја потресовме цела Европа. Таму беа зачудени сите најсилни држави, како што се Русија, Азербејџан, Ерменија. Дали го очекувавте овој резултат? Ние очекувавме медал, но кога влеговме во финалето, не очекувавме ништо друго освен прво место. И европскиот шампион вели дека трудот се исплатеше и додава дека сега во мислите му е Олимпијадата и светското првенство. Јас сум презадоволен со овој медал и се надеваме дека на Олимпијадата ќе постигнеме подобри резултати. Славењето не заврши на граничниот премин. Сите поддржувачи тргнаа кон плоштад Скендербег во Скопје. Овој резултат не е само мој на Бесир, туку е на целиот боречки клуб Лирија, но и на сите албанци, на цела Република Македонија. Се надевам дека ова нема да биде последниот медал не само на Бесир, туку и на другите момчиња, кои беа таму и кои постигнаа добри резултати, какви што не паметиме во последните години. Градоначалникот на Општина Чаир, Висар Ганију, вети изголемување на финансиската поддршка за златното момче Лили.